Ќе барам дополнување на дневниот ред, согласно членот 70 став 1. И согласно членот 70 став 2 барам времето да биде променето, наместо 3 треба да зборувам 10 минути заради тоа што треба да ја образложам потребата од носењето на тој закон. Не е така, Бојан. Зашто не е така? Предлог за измене и дополнување на дневен ред по член 77 ве повикав и 3 минути имате право. Не е точно, затоа што по членот 70 имам став 2, како што кажав, имам 10 минути да зборам. Немате 10 минути. И немам намера да се тргнам од говорницата додека не ги поминам целосните 10 минути заради тоа што тоа ми е право дадено по деловник, а деловникот се толкува како што е напишан, а не деловникот не се толкува како што ќе кажете вие. Така да имам 10 минути, имам и намера да ги искористам сите во целост со цел да ја објаснам потребата од hitното носење 3 минути да предложите. Ако немате предлог за 3 минути, членот 70 став 2 кажува дека за дополнување на дневниот ред за итна и неодложна потреба од носење на закон можам да зборувам 10 минути. И немам намера да се повлечам од говорницата, дека не им објаснам на граѓаните зошто е итна и неодложна врската и потребата за носењето на законот на акцизите кој што го поднесувам трет пат поред. Трет пат поред го поднесувам овој закон и тоа ми е поднесен на 5.5, што значи дека пред 5 денови и има 4 работни дена во кои што вие председател сте можеле да го преведете и да го доставите до пратениците и покрај тоа што во законот за разлика можеби од други некои пратеници имам сменето само една бројка, што значи дека од потребата на носењето на претходните закони преводот може да биде сосема ист, односно само да се смени еден број и можеме ние да разговараме по истиот тој закон. И сакам да нагласам дека овој закон ќе го поднесувам се додека има потреба од него, односно се додека ценам дека цената на горивата е прескапа и за граѓаните, и за стопанството, и дека акцизите треба да бидат намалени. И зошто е итна и неодложна потреба од носењето на овој закон? Заради тоа што еднаш по законот за акциза по итна постапка во која што вие сте имале обврска да го доставите на првата наредна седница заклучно со постапката по која што е поднесен, цената на горивата требаше да падне доколку се усвои овој закон, а можеме да го усвоиме денеска, за дизел горивото 9 денари по литар, за бензин 12 и за метанот и плинот 5,5%. Во моментов цената на горивата е за евро супер 95 90 денари, за 98 евро супер 92,5 денари и за дизелот 89,5 денари. Додека ДДСМ и ДУИ се на власт, цените по основ на давачки кон државата се зголемени за 14 денари, така да за евро супер 95 сега давачки кон државата за литар е 20 денари, за 98 е 20 денари и за дизел е 13,5 денари. Во услови имаме инфлација од 10,5%, која што е далеку повисока од просекот на Европската унија. Цените на малото се покачени за 11%, струјата 30% и парното 15%. Го слушна премиерот Ковачевски како вели дека оваа влада добро ја администрира кризата која што е актуелна и која што го обременува македонскиот народ. Се повикав на членот 70 став 2 и кога барам дополнување на дневниот ред, можам да зборувам 10 минути. Затоа што ова се вели измена и дополнување на дневниот ред, а јас барам дополнување на дневниот ред и навистина не гледам логика, зашто да бидам прекинат. Немате предлог, благодарам. Благодарам. Немате 10 минути. Ве подсетувам дека